На одржаната пресконференција од страна на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Крива Паланка информираа дека на 8 март, сабота, организираат Ден на идеи. Со оваа акција сите кривопаланчани ќе може да ги презентираат и достават своите идеи, предлози и сугестии, со кои би можело да се помогне во развојот на општината, регионот и Македонија. Штандот ќе биде поставен на плоштадот ВМРО од страна на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ за граѓаните во периодот од 11 часот до 14 часот. Почитувани граѓани на Крива Паланка, ве информираме дека на 8 март, сабота, Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Крива Паланка ќе ја спроведе акцијата Ден на идеи. По тој повод ги повикуваме сите граѓани да повелат на штандот кој ќе биде поставен на плоштадот ВМРО во Крива Паланка во периодот од 11 до 14 часот да ги достават своите идеи. Целта на оваа акција е граѓаните од општина Крива Паланка преку корисни идеи, предлози и проекти од сите сфери на општественото живеење директно да учествуваат во реализацијата и спроведувањето на севкупните политики. Во изминатиот период од овие акции произлегоа многу важни проекти кои беа предложени токму од граѓаните. Тоа е така, зашто граѓаните најдобро знаат што им треба, а ВМРО-ДПМНЕ е секогаш тука да го слушне мислењето на граѓаните. Идеите, потребите и предизвиците на граѓаните, кажани токму од нивна страна, е најреална насока по која што работи ВМРО-ДПМНЕ. Ние и понатаму ќе продолжиме да го промовираме овој концепт и да го слушаме мислењето на граѓаните. Идеите и предлозите на граѓаните ќе бидат разгледани од страна на експертски комисии, раководството и функционерите на партијата, и истите, како и во досегашниот период, ќе бидат вметнати во програмите кои ќе донесат за локален развој, напредок на општините и државата, информираа од ВМРО-ДПМНЕ Крива Паланка. Многу проекти добиени како резултат на идеите на граѓаните досега се реализирани или се во фаза на реализација, истакнаа од Општинскиот комитет на владеачката партија во Крива Паланка, повикувајќи ги сограѓаните со конкретни предлози и идеи да ги искажат своите барања и потреби.